Како дел од стратегијата за општествена одговорност на спортските обложувалници Моцарт, со донација на медицинска опрема на детската клиника финишираше донаторската акција „Заедно можеме сѐ, играме во ист тим, тикет за живот“. Медицинските апарати беа набавени од средства собрани во текот на донаторската кампања која за време на Светското фудбалско првенство се одвиваше на сите уплатни места на спортските обложувалници Моцарт. Во името на спортските обложувалници Моцарт донацијата ја предаде маркетинг директорот Васко Илиевски, кој особено им се заблагодари на играчите кои ја препознаа важноста на кампањата и во голем број се вклучија во собирањето на средствата. Акцијата „Заедно можеме сѐ“ Моцарт ја спроведе за време на Светското првенство во фудбал, кое се одржа од 14 јуни до 15 јули во Русија. Акцијата беше спроведена на сите наши уплатни места и истата беше, можам да пофалам, многу добро прифатена од сите наши играчи и имаше само пофални зборови за истата. Децата се нашето најголемо богатство и секако тие се нашата иднина. Токму поради тоа се одлучивме средствата собрани од оваа акција да ги донираме на детската клиника за да купиме опрема која што им е и повеќе од потребна. За време на акцијата беа вкупно собрани 1 милион 23 596 денари, средства кои што беа искористени за да се купи опремата која што ја договоривме со детската клиника. Вкупната вредност на опремата е 1 милион 85 600 денари. Дополнителните негде околу 60.000 денари кои што фалеа да се купи потребната опрема, Моцарт ја обезбеди и таа опрема е сега со нас. Би сакал да им се заблагодарам на сите вработени во Моцарт за успешно спроведената акција, а особено би сакал да им се заблагодарам на сите наши играчи, без кои што сето ова не можеше да се спроведе и они се, да кажам, највиновни заради тоа што сме денеска овде. Како лидер во нашата дејност и во областа во која што работиме, сакаме да бидеме и лидери во грижата за општествената заедница, токму со овој гест кој што го покажуваме и денеска. Се работи за апарати за механичка вентилација во домашни услови, наменети за пациенти на кои им треба долготрајна вентилаторна поддршка. Тоа се пациенти со церебрална парализа во поодмината фаза, како и пациенти со невромускулни заболувања. Благодарение на овие апарати, пациентите ќе можат наместо во болница да престојуваат дома со своите најблиски. За важноста на овие медицински апарати, начинот на кој ќе придонесат во работењето на клиниката и нивното значење за пациентите, зборуваше директорката на детската клиника, доктор Катерина Ставриќ. Значи, ова се апарати за респираторна поддршка во домашни услови. Тоа се пациенти кои што имаат потреба од респираторна поддршка и кои што до сега тоа воглавном биле хоспитализирани на оделот за интензивна нега, каде што ја добивале таа терапија. Тоа се пациенти кои што имаат долготрајни престои, зборам за 5, 6, 9 месеци на оделот на интензивна нега, а на овој начин фактички ни се овозможува да веднаш по стабилизирање на состојбата на детето, со соодветна обука на родителите, да таа терапија да може и во домашни услови да се спроведува, секако постојано во консултација, контроли од страна на докторите на Клиника за детски болести. Со тоа се скратува престојот на децата на интензивна нега, со сите компликации што го носи болничкиот престој. Од друга страна, на интензивна нега децата престојуваат сами без родители, што е дополнителен проблем и трошок за родителите, така да сега децата ќе бидат дома во кругот на своите најблиски, гледајќи го и психолошкиот аспект, исто така многу важен како за децата, така и за семејството и за родителите. Донираните апарати веднаш ќе бидат ставени во функција и ќе може да им го олеснат животот на децата и нивните родители. Донацијата, која има особено значење за оваа група на пациенти, ја поздрави и министерот за здравство доктор Венко Филипче, кој истакна дека со ова Клиниката за детски болести доби опрема која е од голема важност во третманот на одредени дијагнози кај децата. Министерот искажа благодарност до донаторот Моцарт и охрабрување за сите со намера и желба за добар гест. Освен министерот, својата благодарност ја искажа и директорката Ставриќ. Голема благодарност до Моцарт за тоа што како општествено одговорна организација решија да спроведат една ваква активност и да средствата кои што ги собраа ги донираа, ги наменат за потребите на детска клиника. Донацијата на медицинска опрема за клиниката за детски болести е само еден сегмент од стратегијата за општествена одговорност на спортските облажувалници Моцарт. Со ваквите кампањи, облажувалниците Моцарт докажуваат дека освен што се лидер во својата дејност, исто така се стремат да предводат и во доменот на грижата за заедницата.